Големиот интерес за Кадилак Лирик, кој резултираше со собрани 240.000 нарачки, го натера General Motors да ги забрза работите и една година пред планираното да стартува со неговото производство. Тоа ќе се одвива во фабриката во Тенеси, во чие реновирање и подготовка за електричните возила се вложени 2 милиарди долари. Оваа фабрика е најголема на General Motors во Северна Америка и од отворањето во 1990 година има произведено повеќе од 4,5 милиони возила. Во неа покрај Лирик ќе продолжи и производството на бензинските Cadillac XT5 и XT6 и GMC Acadia, кои со текот на времето ќе ги отстапат монтажните ленти на другите електрични модели поставени на Ultium платформата. За првенчето на Cadillac, таа во себе има интегрирано 12 модули батерии со вкупен капацитет од 100 киловат часа, кои обезбедуваат автономија од 480 километри. General Motors планира да произведе по 200.000 примероци од овој електричен кросовер, чии цени стартуваат од 60.000 долари.